Можела многоедноста да се опише со неколку зборови. Значи, самата работа е поврзана во вид на синџер. Јас сум токму средишната алка која, откако дизајнерот ми приложи скица, јас сум должна да ја направам во вид на шаблон. Потоа преминува во наредната фаза, тоа е шиењето. Така да, доколку една алка ви фалела, тогаш самиот процес не би бил комплетен. Вака, за да кројот се пополно смени, значи потребно е човечкото тело нели со годините да се менува. Бидејќи човечкото тело е исто, се менуваат некои модни детали, например, еве ширината на ръкавот, се добиваат некои други форми. На тој начин може да се промени кројот, значи со модни додатоци. Моментално работам во Елена Лука. Значи, соработката ми е прекрасна, морам да се пофалам со односот, значи, дизајнер конструктор, конструктор шивач. Така да, присутна сум помеѓу нив, се договараме во однос на моделот, што треба да се смени, например, доколку е потребно, доколку не е, се тече работата, така да сум присутна во случај доколку сум и потребна. Апсолутно да, доколку има во себе идеи кои може да ги претвори во парче облека, значи да ги нацрта на хартија, зошто да не. За жал, значи вистина е, оваа професија, не знам зошто, но младите дали им изгледа многу комплицирана, но ја малку одбиваат. Буквално ја одбиваат, бидејќи се работи за прецизна работа, работа во која милиметарот е битен. Јас би препорачала, оваа работа се еднаш учи, значи базата ја еднаш учиш, потоа ти служи буквално за цел живот и нема да можеш да ја оставиш.